Битолчанецот Бопи Поповски, кој веќе 30 години живее во Австралија, е авторот на легендарната песна «Пусти мера кратке», која за прв пат беше изведена од Горан Тодоровски во 2000-та година на серенада на Широк Сокак. Боби годинава се врати во Битола и токму оваа антологиска песна ја испеа пред битолчани на манифестацијата «Незаборав, песни за Битола в Тордел», која што беше дел од битолското културно лето «Битвест». Покрај оваа песна ја испеа и «Што ти сгреши, Битола моја», песна во која секој може да се пронајде себе си. Боби вели. Валентин Соклевски, текстописец, и Панде Димитровски, организаторот на «Незаборав», се главните виновници за моето учество на годинештото издание на овој настан. Ми предложија да се појавам на «Незаборав» со моите две песни, песната «Пусти мера кратке» и «Што ти сгреши, Битола моја», и да ги почестам моите битолчани. Уште при изведувањето на првата песна «Што ти сгреши в Битола моја», настана вистинска еуфорија по концертната сала, емоции, солзи, спомени и многу голем аплауз. Следеше ратка, сега веќе антологиска и уште поголема еуфорија, со прекрасен крај, кога публиката во салата од неколку стотини грла ја пееше ратка. Боби вели, не можам да ви ја опишам радоста во тие моменти, а на сето тоа татко ми ме придружуваше на бината како придружен вокал, а мајка ми и моите најблиски седеа во вториот ред во публиката. Инаку песната е вистинска приказна. Напишана е за неговата тетка, Ратка Колевска, инаку и самата една од првите пејачки во Радио Битола во 50-тите години. Како млада била влюбена и во љубовна врска со момче, градско и убаво, но заради мала расправија и малку повеќе инает, се скарала со момчето и во неколку недели се омажила со титинот на Боби. Останала верна на сопругот до крајот на својот живот, но приказната за изгубената љубов си тлеела во срцето сите овие изминати години. Од друга страна, момчето, кое исто така не е меѓу живите, си имал свое семејство, но потајно тагувал по истата љубов до крајот на животот. Раскажува Боби за приказната, според која ја напишал песната «Пусти мера кратке». Кога ја напишал песната, имал 29 години, во 1999 година, а истата била изведена во 2000 година, на тогашниот фестивал «Серенада на Широк Сокак во Битола». За чувството во него, кога ќе ја слушне оваа песна, Боби вели. Чувството е прекрасно кога ќе слушнеш твоја творевина, некое парче излеано од душата, а заживеало и се пее меѓу народот, не само за песната за Ратка, туку за сите мои песни. Кога пишувате или создавате дело, никој па ни самиот автор не знае дали тоа дело, песна ќе биде хит и ќе стане антологија. Тоа го одбира, конзумира и чува или отфрла само публиката. Во случајот со Ратка, која е веќе антологиска, мене ми се посреки и несомнено таа е моја лична карта. Боби вели дека има готови песни околу 105 и тие чекаат да заживеат. Наскоро ќе излезат и две негови песни, една во интерпретација на Борче Наумовски и втората на групата Милениум од Битола. А што се однесува за соработката и побарувачката на неговите песни од страна на неговите колеги, тој вели дека е солидно задоволен, земајќи ја предвид големата пауза од изминатите години како последица на пандемијата.